Поранешните лути политички противници Бранко Црвенковски и Љупчо Георгиевски денес остварија средба. Двајцата опозициски лидери велат дека имаат големи разлики, но за тие на денешната средба не разговарале. Црвенковски и Георгиевски посочија дека сличноста им била политичката борба против актуелната власт. Дојдовме до една ситуација кај што историски лутите противници најдоа заеднички теми за кои можат да разговараат, а тие заеднички теми, за жал, се една тешка состојба во Република Македонија по неколку основи. Чувствуваме заедничка обврска, делејќи ги овие заеднички оценки, да направиме се државата да се врати во нормален колосек, да биде повторно слободна и демократска, како би можеле во еден таков амбиент секој со своите разлики да излезе пред граѓаните и да ја бара довербата. Некој ќе биде во власт, некој ќе биде во опозиција, меѓутоа Македонија ќе биде на вистинскиот пат. Двајцата лидери велат дека состојбите во економијата, во медиумите, во демократијата и во неколку други области им се главна мотивација за заедничко дејствување. Георгиевски посочи дека и албанските опозициски партии изразиле волја за приклучување кон така наречениот опозициски фронт. Двајцата претседатели на опозициските партии велат дека се подготвени да преминат преку многу работи кои што се резултат на поранешната жестока политичка битка, се со цел, како што велат, за да ја подобреле ситуацијата во Македонија. Денес на средбата беше најавена само соработка меѓу двете партии, а во зависност од тоа како ќе се одвиваат работите во наредниот период, ќе биде познато дали ќе се формира предизборна коалиција.